Штурчето и мравката. Малото штурче го минело летото во песна и игра, радувајќи се на зелената трева и шарените цвеќенца. И сѐ му било убаво, бидејќи каде и да се свртел, си наоѓал храна. Но кога дошла зимата и сѐ околу опустело, штурчето останало надвор да се тресе на студот, а потоа почнало да се мачи и од глад. Тогаш се сетил на својата другарка од летото, мравката, која додека да почне зимата постојано собирала храна, па отишол кај неа и ја замолил да му даде некое зрно за да не умре од глад. Тогаш мравката му рекла: „А што правеше ти цело лето, штурче? Па ништо не си подготвил за зимата, како што прават животните?“ Штурчето ѝ одговорило: „Па пеев и ги забавував останатите, и ден по ден летото на брзина ми помина.“ Тогаш мравката мудро му рекла: „Велиш пееше цело лето? Е па сега продолжи да играш, ако сакаш брзо да ти помине и зимата.“